Македонското патриотско здружение „Пере Тошев“ во соработка со Општинската организација на Црвен крст денеска во своите простории за прв пат организираше крводарителска акција. Акцијата е по иницијатива на членовите на Македонското патриотско здружение „Пере Тошев“ Прилеп и во соработка на Црвен крст Прилеп. Како што може да се виде денес, голем број на наши граѓани, како и многу пати досега, така и денес, ја покажаа и докажаа својата хуманост и подарија крв на оние кои им е потребна. Ова ќе биде почеток на многобројните хуманитарни акции кои ние како здружение ќе ги организираме. Акцијата наиде на голем одзив кај граѓаните. Дарував крв денеска за да помогнам на сите кои му е потребна крвта. До сега имаме скоро 20 кеси и сме задоволни. И во оваа прилика ги повикувам сите жители, да речем, на град Прилеп, во наредните крводарителски акции да се приклучи да дарува крв, бидејќи знаеме сите дека кога даруваме крв, спасуваме нечиј живот. Со оваа крводарителска акција, Прилепчани уште еднаш ја покажаа својата хуманост на дело, свесни дека дарувањето на крв е шанса за спасување на нечиј живот.